Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. За изградба на брана на река Утиња годинава ќе има околу 13 милиони денари. Поради кризата со пандемијата, но и поради процедурите кои треба да се запазат со забелешките на ИЗИС за проектот, а потоа и постапката за добивање градежна дозвола, овие средства ќе бидат доволни годинава да почнат градежните работи и фирмата која ќе биде избрана на тендерска постапка да биде воведена во работа. Градоначалникот Бочварски смета дека браната на река Утиња треба да се гради и во вакви тешки времиња. Така што доколку започне реализацијата во текот на летото или есента, овие средства ќе бидат сосема доволни до декември да ги искористиме за почетната активност и воведување во работа и почетните градежни зафати, така што во 2021 очекуваме поголема сума на средства која што изградбата на браната ќе земе еден поголем замав. Бидејќи ова е многу сериозен објект, Бочварски вели дека е нормално да постојат забелешки, по чие решавање ќе аплицираат за издавање на градежно одобрение. Се работи за одредени забелешки кои што ги има ИЗИС, како што и при пред издавањето на градежно одобрение на секој објект, ИЗИС дава свое мислење. По тие забелешки треба да одговори градежниот факултет и тимот кој што работи на браната. Се работи за стручни поимови, за стручни делови од конструкцијата на објектот. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.